Në prag të zgjedhjeve lokale, dy kryetarët e partive më të mëdha në vend, ai LSDM-s dhe ai VMRO-DPMNE-s, kanë filluar të japin shifra se sa do të arrijë paga mesatare në vend. Mickovski përmendi mbrëm shifrën 750 euro pag mesatare në vend. Deneska ovde vo Karpuš ke zboruame kako do prosečna plata vo jedan mandat od 750 euro, odnosno 45.000 denari i kako до легализирање, односно до формализирање на трговањето со криптовалутите и со имплементирање на блокчейн технологијата. Е кријеминистри, њехерите дhe кријетари ЛСДМ-с Доран Заев, тот се пага мисатаре до тје дери на 600 евро, ашту си чка премтуар. Во следниот 4 годише мандат ветивме 36.000 просечна плата во државата и тоа ќе го исполниме. Ние сме во моментот 470 евра, 130 евра имаме до 600 евра во периодот од 4 години е ветувањето. Донсе на тетор до да кеми згједе локале, кријетарët e партиве политике нук нгурон që të премтојн рите dhe pagës mesatare për qëritarët. E si pasendit qetror për statistika, paga mesatare në vend është 28.721 denar, ose 468 euro.